Во пресврт на возбудувањето од Фудбалската лига на шампиони и четвртфиналните натпревари, скопјани Македонци денеска ги прашуваме кој е третиот македонски фудбалер кој ја има освоено Лигата на шампионите покрај Дарко Панчев и Горан Пандев. Македонија има тројца фудбалери кои имаат освоено Лигата на шампионите. Едниот е Пандев. Дарко Пандев го Панчев, знаеме. едниот е Пандев, го така е. знаеме, А така кој е третиот? Е, кој е третиот? Валјда Елмас. Илиовски. Кажи го овој. Е, тој. Ама на времето имаше спорт. Па не следам спортови. Мала помош. Тројца се само. Горан Пандев, Горан Пандев, Горан Пандев. Е, тој. Како го вика, не ми текнува. Кажи го бе. Милја Најдовски. Илија Најдовски. Звезда играше десен бек. Ама на времето имаше спорт. Не знам. Не би знаел. Да не е Джина Симоновски. Најдовски. Не знам. Не знам. Илија Најдовски. Не ми текнува, искрено. Точниот одговор на ова прашање е Илија Најдовски. Столбот на одбраната на Белградска Црвена звезда, со која во Бари 1991 година заедно со Панчев се радуваа на трофејот во Лигата на шампионите.